Денеска во Актуел беше Томе Наумов, координатор на советничката група на СДСМ во Општинскиот совет. Зошто зонското паркирање е толку жешка и проблематична тема? Зонското паркирање е категоризација која што е во современото општество секаде внесена како еден сегмент кој што ќе значи растеретување пред се на централното градско подрачје од фреквенцијата на возилата. Еве ова се нуди, но се противите. Тоа се нуди на начин на кој што е трета алтернатива, значи студијата со која што како алиби се бара зошто прво оди зонското паркирање за нас е многу симптоматска, затоа што треба да претходи градскиот сообраќај кој што треба да биде како јавен превоз обезбеден и поврзани сите делови од градот и на тој начин да се овозможи граѓаните да имаат можност да ја одберат алтернативата, дали да платат паркинг место или да дојдат со јавен превоз. Стручњаците еве направија нели студија и рекоа дека зонското паркирање не е проблематично. Да, меѓутоа дават пред зонското паркирање овие алтернативи за кои што говорам. Значи треба одредени предуслови. Локалната самоуправа тоа го прескокна? Локалната самоуправа се движи по линија на помал отпор. Секогаш заради собирање на пари? Не, заради тоа што полесната категоризација за да се мисли дека нешто прави локалната самоуправа го прави без да води доволно сметка за стандардот на граѓаните, нивната социјална положба во овој момент, состојбите кои што се поврзани со процентот на невработеност на граѓаните или ајде да категоризирам воопшто стандардот на битолчани. Вие што предлагате како решение? Ние предлагаме како решение да се овие предуслови да се прво исполнат, да се создадат катни гаражи, да се јавните паркиралишта да за катната гаража спорна е, сега ќе одат само на подземна. Катната гаража е спорна во делот на локацијата, не е спорна како инфраструктура. СДСМ не организира протести таму. СДСМ не организира протести, протестите ги прават граѓаните незадоволни од локацијата на самата гаража. Јас длабоко сум уверен дека имаат голем дел од граѓаните вистински мотиви да се противат на таквото решение. Не треба ли во тој простор катна гаража која ќе се издигне? Во тој простор нема потреба од катна гаража, во тој простор ни недостасува зеленило, паркови и место за рекреација. Талевски сега вели катната гаража не е приоритет, туку подземната. Па Талевски знаете како денес вели едно, утре вели друго. И ако му направите анализа на содржината на неговите говори, ќе видите дека немаат континуитет воопшто. Секогаш се води од дневната политика, што е тоа поприоритетно или што е тоа што е подобро да добија одредени поени ВМРО ДПМН или тој лично кај граѓаните давајќи некакви изјави како што вчера тоа го направи и со точката на дневен ред на седницата која што ја постави во делот на акционерските друштва за спортските организации. Деталниот план помина за таа гаража, вие не присуствувавте на седницата? Ние не присуствувавме, значи прво не може да се стави на дневен ред точка адхок пред самата седница надвор од координација. Деловникот тоа не го дозволува? Деловникот тоа ги ви реплицира сигурно Ангелец. Деловникот тоа го дозволува, меѓутоа итноста бара соодветно образложение. Овде немавме соодветно образложение. Образлагаше нешто Милошевски во смисла дека законска обврска е 15 дена од добивањето на согласност од Министерството за транспорт и врски да се стави на дневен ред на Советот на општина Битола, а после 15 дена да се гласа. По месец дена имаме доволно за да имаме уште една седница. Ја напуштите седницата, не присуствувавте нели до крајот. Вчера тука беше речено од страна на председателката дека сте се уморили, не ви се работело. Седницата е напуштена од многу причини, меѓу кои точката катната гаража, меѓутоа мотивот за напуштање беше листингот кој што го добивме со имиња како предлог листа на имиња за деноминација или преименување на новите улици. Пак ви изнервираа со некои улици кои што велите за антиквизирање на Битола или ВМРО-изирање? Дозволете, значи прво да кажам за заморот. Значи мотивот беше тој за напуштање на седницата, иначе за заморот да објаснам само неколку работи на граѓаните да им биде јасно зашто станува збор дека мотивот е нешто со повисоки цели, имајќи во предвид дека исцрпени се сите демократски средства за да можеме да дојдеме до позиција да
на некој начин ги убедиме, ја убедиме локалната власт да Но не го прави убедивте тоа, без гласа. да го прави тоа на еден посмасен, ајде вака вулгарно би кажал начин, а не толку со таква пенетрација, заменувајќи го едно време со друго време. И мислам дека тоа беше клучниот мотив. Еве неколку статистики, бидејќи јас водам за сите 51 седница, правам анализа што се случувало. За волја на вистината, со односот на учество во материјалната расправа на сите 51 седници во просек е 18:1. На 18 дискусии на опозицијата, еднаш се јавува позицијата. Но тие таму си седат. Тие таму седат, не знам што гледаат во нивните компјутери, најчесто од она што можеме на паузите да го видаме надвор од дневниот ред, значи едноставно се забавуваат. А Ангелевска... Гуглат на интернет? Веројатно, а Ангелевска, како куриозитет, само ќе потсетам, дека на последната седница, во интервал од 2,5 часа, побара 7 паузи, лично таа. Предпоставувам дали е тоа од физиологија, која што е карактеристика на секој човек, или е од нешто што значи консултација со повисоките органи за донесувањето на одлуките. Како и да е, ќе купувате акции во новото акционерско друштво за спорт? Не купуваме акции, тоа беше само еден маркетиншки трик на градоначалникот да дојде да предложи една таква точка на дневниот ред. Таа точка помина исто така без нас. Веднаш да кажам, за најавноста да им биде сосема јасно, интервенираше и колегата Ќурчиевски дека не е тоа обврска на локалната самоуправа, според член 9. Законот не ги обврзува за трансформација на... Според член 9 од Законот за спорт, трансформацијата од Сдружение на граѓани во акционерско друштво треба да го донеси собранието на клубот. Локалната самоуправа нема никаква врска, а пак да е парадоксот уште поголем, де факто општината нема право да формира акционерски друштва. Ова ќе го спорите некаде? Не знам дали ќе го спориме и не знам како ќе го објави во службен гласник, кога е во колизија со она што значи процедура која што ја пропишува Законот за спорт. Благодарам за гостувањето во Актуел. Пријатен одмор, летни денови од наесен, или имате многу работа? Не, ние продолжуваме со работа и до наесен. Мислев како членови на Советот, бидејќи Ангелевска рече дека ако нема нешто итно, ќе одите на подолга пауза летна. Не, Советничката група и Социјалдемократскиот сојуз продолжуваат со работа.